Сите Lattafa парфеми што ги имам, ајде да ви кажам што би ги носел. Најдобриот летен од колекцијава, Lattafa Khamrah Waha. Многу хејт добивам, не знам зашто, мене баш ми е одличен, ми трае со сати на кожа, мириса свежо, отпосле мириса благо. Едноставно го обожавам. За зима е малце потешко, оти зимен парфем јас сакам да го одберам Lattafa Khamrah Kauhata. У исто време го обожавам Assad Bourbon, премногу убав парфем на мирис, а за навечер, за дејт, во зима би го користел Еликсирот. Еликсирот многу брзо ми стана еден од омилените парфеми. За навечер налето би го користел Lattafa Bade'e Al Oud Honor and Glory. Ги знаете повеќето, ви кажувам само намената нивна. Јес дека пишува дека е зимски, али во е малце полесно од другиве зимски што ги имам тука, за летоска навечер да си го користиш. Премногу убав парфем. За повозрасен го имам најдобриот парфем, а тоа е Lattafa Shaheen Silver, значи овој за повозрасен човек, за таткото и за чичко или било кој, овој е ненормално добар. Мене многу ми свиѓа профилот на мов, треба така на позелен парфем, на помладите, не на сите, али за повозрасен човек овој е ненормален. Парфем што сакам да го користам повише, а не го користам, обичниот Assad. Ја обожавам ДНК-та на Dior Sauvage Elixir, али моментално не наоѓам многу голема причина да го користам, едноставно на кожа ми трае 3-4 сати и ја очекувам малце повише. Најинтересниот од нивната колекција ми е Lattafa Habik. Зборев за парфемов, премногу сум задоволен од него. Си носи комплименти, не е за секоја ситуација, пробај пред да го купиш. Парфем што највише ми изненади од оваа колекција, а тоа ќе има видео за него, а тоа е Lattafa Fire on Ice. Зашто ви кажувам дека највише ми изненади? Мислам дека првиот сат добиваш еден мал ефект на ладење, така е малце посвеж, малце поинтересен и после тоа кога се подзасушува на кожа, толку топол, толку мазен, толку интересен станува што потполно уменјава карактерот и се два парфеми у еден. Ќе има видео за него, многу сум задоволен, перформансот е страшен. Последниот и мојот омилен од Lattafa, убедливо, сите знаете кој е, Musamam Black Intense. Најдоброто нешто што Lattafa го има извадено, мистериозен, ориентален, тежок, не е за секојдневно, па потежок е за летно време, препорачувам у зима да го носите. Се надевам многу повише ќе расте колекцијава на Lattafa, али сега за сега тие се.